Граѓаните од Чисто Кочани во сабота во 11 часа од повторно ќе бараат затворање на фабриката за хартија Paper Mill. Според нив, енормното загадување на воздухот во Кочани продолжува и понатаму, а досегашните нивни активности биле неуспешни. Од тука денес до своите граѓани тие имаат нов повик. Веќе подолго време се соочуваме со високо загаден воздух, а причината е Paper Mill. Секојдневно над оваа фабрика има огромен чад кој енормно ја загадува целата околина во близина на така наречените атомски згради и пошироко. Бидејќи челните луѓе на компанијата не прифаќаат да постават еколошки филтри или да користат соодветни енергенси, ние граѓаните бараме затварање на фирмата се додека загадувањето не се отстрани. Стои во повикот. Со оглед на епидемиолошката состојба, организаторите напоменуваат. Сите учесници во протестот да излезат со автомобили во кои ќе има најмногу по двајца, а доколку се пешки, мора да носат маски и да држат дистанца. Напоменуваат организаторите. Протестите во Кочани имаат приличен стаж, но тие досега не обезбедија ефект. Зошто упорно на кочанчани им го земаат чистиот воздух од Paper Mill, одговор нема. Но што за протестите? Проблемот со нечистиот воздух и Paper Mill, мисли градоначалникот Николчо Илиев. Значи, легитимно право е на секој да го искажува своето незадоволство на начин што ќе одбере, така да и овој случај јас го поддржувам, затоа што ние како локална самоуправа на вистина направивме огромни напори да се реши тој проблем со Paper Mill. Меѓутоа, за жал, тоа не е наша надлежност, надлежност е на Државниот инспекторат и тие и го имат случаот во раката. Дали конечно граѓанското незадоволство во Кочани ќе вроди плод во наредниот период повторно е неизвестно, но доколку бродот на Paper Mill и понатаму продолжат да го клатат, тоа што сакаат може би ќе го добијат.